Во последните 24 часи направени се 1618 тестирања, од кои регистрирани се 88 нови случаи на ковид-19, и тоа во Скопје 45, во Куманово четири, во Штип еден, Прилеп седум, Тетово шест, Струга три, Битола два, Охрид три, Гостивар еден, Струмица седум, Крива Паланка два, Македонски Брод еден, Виница еден, Кичево два и Кочани три, информираат од Министерството за здравство. Оттаму додаваат дека починати се пет лица. Пациент од Тетово на 53-годишна возраст, потоа од Гостивар на 60-годишна возраст, Прилеп 57, од Струга 60-годишна возраст и еден пациент од Битола на 60-годишна возраст. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 135 оздравени пациенти од Скопје, Куманово, Штип, Прилеп, Тетово, Велес, Битола, Охрид, Гостивар, Гевгелија, Крива Паланка, Радовиш, од Кочани четири, Пробиштип, Пешчево два, Кратово еден, Свети Николе, Кичево и Ресен. На инфективната клиника во изминативе 24 часа примени се седум пациенти, каде вкупно се хоспитализирани 71 пациент. Нема пациенти на механичка вентилација, а на кислородна поддршка се 46 пациенти. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 16.867, а бројката на оздравени пациенти е 14.084. Починаа 705 лица, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 2078.